средина на вториот период од надпреварот. Шести поен на Блажевски. Уште еднаш погодува Блажевски, седми поен. 31-30, водство на МЗТ Скопје. И напад преку Величковиќ. На него оди Мираковски. Па сега Петровски чека игра 2 на 2 од Пуповиќ. Петровски од полудистанца не погодува. Тука е Мираковски. Не успеа да ја стигне оваа топка за целосно да ја освои. Напад за МЗТ. Кочов. Пуповиќ. Има фаул. Токму од Милјан Пуповиќ, негова втора лична грешка. Хаџибулич на линијата за слободни фрлања. Се уште ги чекаме првите поени заедно с Хаџибулич на овој надпревар. Неуспешен. Ке има шанса со половична ефикасност да го издрамни резултатот. Не успева. Многу малку поени на работнички во овој период, само 8 за 5,5 минути. Пуповиќ против Симич. Испивотира Пуповиќ. Оце во ова само аут за